Дали сте за рушење на споменици? Се да се сруши, само ќосета да остане. А зошто не ќосета? Па за да биде лидер на ВМРО ДПМН. Се разведува. Па ка види го Срдиче. Зошто се разведуваш? Затоа што си се зачленил у ВМРО. Така е. Ја условоден печат пишав дека веќе не си ми татко. Кај же вработи? Усада сам, бе, животот за мене дојде, бе, брат, живот. Зари вие давате пари на ромите? Бе, да, ама ние културно. Така мислиш ти ќе ме шитнеш мене. Ти си беше моја и моја ќе си останеш, така да знаеш. А новиот нека си донесе своја фуфица. На времето како правеше Јул Бринер?